Повторно неизвестност пред стартот на новото првенство во третата фудбалска лига Исток околу комплетирањето на лигата и учеството на клубовите во ситуација кога разединетоста и поделеноста се закануваат да го згаснат ово првенство. Повеќето фудбалски клубови се однесуваат како да не се заинтересирани да играат во новата третолигашка сезона. Други се соочуваат со проблеми околу обезбедување средства за котизација. Трети не можат да состават екипа, на четврти им пречи раководството на ОФС и така до бесконечност. Дека нешто не штима, потврдува половичното присуство на представници на клубовите на состанокот одржан во Кочани, на кој дошле делегати од Осогово, Слога 1934, Брегалница, сениори и работник, а не дошле представници на Малеш, на Рудар, на Овчеполе, на Кежовица. Но и тие што биле укажувале на спори прашања, без чие решение нема да играат во новото првенство. Брегалница и сениори, на пример, не ги прифаќа застанатите обврски на Брегалница Голак. Од друга страна, тоа што било дозволено да се игра бесплатена котизација ја доведува во прашање регуларноста на правенството. Освен тоа, последици трпат службените лица кои се уште ги немаат добиено своите такси за последните 4 кола од завршеното првенство, а без расчистени сметки се доведува во прашање нивниот ангажман во новото првенство.